а тоа е дека минатата година, кога се распиша огласот за увоз на педигрирани стелни јуници, каде што предходно се сменија правилата, а тоа значи дека прво со поднесување на барањето, со случувањето на договорите, веќе започнува и реализацијата. Она што може да го кажеме генерално, дека самата мерка опфаќа некаде 135 милиони денари, толку ке се изведат од буџетот за поддршката, каде што 50% да кажеме се делот програмата за рурален развој, значи националниот буџет е мерката, а остатокот 50% самите сточари вложуваат во тоа. Денеска овде во Соколарци може да видиме увоз на 96 високопедигрирани стелни јуници, по избор секако на собствениците, бидејќи самите ги бира и увозот и правилата од каде ќе ги увезат. Она што досега може да кажеме дека од целата мерка некаде 1535 јуници треба да бидат увезени, до денеска се увезени 535 јуници, што значи дека во наредниот период останува некаде уште 1000 јуници да се увезат, тоа е она според договорите што го имаме.